На 6 февруари во 19 часот беше отворена официјалната изложба на Остен Биенале Скопје 2024 година. Една од главните активности на Остен и со отворањето на оваа изложба во суштина започна и програмата за одбележувањето на големиот јубилеј 80 години Остен. Самиот настан по себе се одвиваше, односно неговото организирање во текот на целата 2024 година, затоа што парните години се биеналните години на Остен Биеналето. И од отворен повик, пријавување на уметници, селекција, жирирање, имавме најавни изложби на првата половина од годината и официјалната програма втората половина на годината, за да сето тоа резултира во овој настан од символично според јубилеот со 80 уметници кои што се представени тука од повеќе од 40 земји, 40 и нешто земји беа. Главните награди се секогаш најрепрезентативните уметници во светската уметност. Тоа ние како го сметаме за наша мисија да едноставно покажеме со организирањето на една ваква изложба и каде што учествуваат вакви уметници. Се извинувам дека и во Македонија се случуваат глобални процеси. 40-50 уметници дојдоа од цел свет за да бидат присутни на отворањето на изложбата, повеќето од нив наградени, на кои што им беа играчени наградите, но ете, да ги спомнам Микеланџело Пистолето, Гран при за животно остварување, кој што е во рамките на изложбата најважниот уметник од Италија. Италија ни беше меѓу другото и земјата во фокус на Биеналето. И еве, точно пред една недела се објави дека тој е номиниран за Нобелова награда за мир во 2025 година, точно преку неговата уметност со која што тој уште во крајот на 90-тите го објави својот манифест за обврската на уметниците, не само да создаваат убави и дела со еднострана порака, како да речеме од уметникот кон општеството, туку напротив треба активно да бидат вклучени во развојот на општеството и во тој правец тој се залага преку неговите изложби. Една од последните негови самостојни изложби се викаше Превентивен мир, се залага за очувување на мирот во светот, затоа што сведоци сме еве на бројни војни низ целиот свет и ние потполно ја поддржуваме неговата блиска, ние и во тој правец и ние делуваме дека треба да се работи на зачувување на мирот, точно како што некои работат на правење војни. Дека мирот не се подразбира сам по себе, туку треба да се изработи за да се постигне. Другиот наш највисока награда Вангел Наумовски, тоа е наградата Светско културно наследство, која што се доделува на уметник кој што не е веќе меѓу нас, меѓутоа кој што со своите дела оставил значително влијание, остварил значително влијание во историјата на уметност. А Вангел Наумовски е еден од најважните македонски уметници кој што е во цел свет и сега присутен. И оваа 2024 година беше многу погодна за токму тој да ја добие наградата Светско културно наследство, затоа што беше 100 годишнината од неговото раѓање, а истовремено и 100 годишнина од појавувањето на надреализмот како правец во уметноста, а токму тој е препознаен како надреалистичен самоук уметник.